На градскиот пазар во Штип денес раздвижено цел ден. Гужвата е во очи на празниците Коледе, Бадник, Божик. За Божик еве доста потрошна, вај ден го чекаме нели толку време, иначе цени се ланските скоро исто. Така, костурно е 180 и 140 денари, имаме леблебија на 250 денари, кикиричката ни е 140 денари, урмата ни е 100 денари, 50 денари, кајсијата 80 исто, патлиџано ни е 100 денари и краставица ни е 100 денари. Мандорината е 50, 60 денари, а портокалот е 3 кило 100 денари. Кивата е 60 денари, крушата ни е 100 денари и лимонот е 60, кикиритката у лушпа е 100 денари, орасите се 150 денари. Граѓаните купуваа повеќе за софрите да им доликуваат празнично. Да си купиш од секое производство да биде пуно. Тоа е најблагодат. Мислам, Бадник е најголем празник на нашите православните. Толку. Протокалче, лимонче, јабучки, крушки, ораси, коштани, се. Сега сум почетен. Прво земам мандолинчи, па ќе одам да земам јабучи, па коштани, ред други работи. Пазарџиите не ги променија цените, велат граѓаните за празниците треба да пазаруваат повеќе, затоа што софрата личи да биде богата празнична. Порасте 150, до 220 без семка слива, 200 со семка, банани 60, 50, мандарина 40 екстра да бират, џабе. За празниците и здрава храна ќе има на софрите. Да исчеститаме прво Божичните празници на сите граѓани на Штип. Цените, тиквата е 20 денари од кило. Ќело е 50 денари, блитвата 20 денари, младите патлиџани 150 денари, целеро ти е од 50 до 20 од парче. Ѓумеро 250, брокола 100 денари кило, морков имаме 40 и 30, исто и цвекло 40 и 30. Шалганка денеска интересно доаѓа, 40 денари од кило, трупката е 30 денари од кило. Празнично расположение на градскиот пазар во Штип, пазарџиите беа задоволни од прометот.